Денес имавме традиционалната предновогодишна ревија на модното студио Балестра. Посетителите сите воодушевени, посебно секако од дечињата, кои што напорно тренираа во текот на последните неколку месеци за да убаво се прикажат токму пред сите нивни родители, роднини и секако пријатели. Она која што е, така да речеме, главниот виновник за тоа што младите манекени и манекенки прекрасно денес ги изведоа своите кореографии е Ана Марија. Ана Марија, пред се честитки, какво е чувството ете после самата ревија? Здраво, Неда, ти благодарам за присуството и благолема благодарност на тера што секогаш не следи на сите наши реви. Па мислам дека и се гледа на по мене големата насмевка, кажува се, јас сум задоволна, се надевам дека и сите мои дечиња и родители се задоволни. Ние неколку месеци се спремавме за оваа ревија и се надевам дека добро ќе биде и пред малите екрани, убаво ќе биде прикажано, исто како што ни беше и на нас вечерва тука. Така, твојата позитивна енергија ја пренесуваш на сите дечиња, тоа можевме да го погледнеме денес од самата ревија, што за тебе те значат и самите часови, но секако и самите ревији на Балестра. Часовите значат наполнени батерии, дефинитивно. Тие два часа неделно со моите, така да ги наречиме, со дечињата, ми ги полнат вистински батериите. Прекрасно е да се работи со деца, можам да го кажам тоа, значи од долгогодишното искуство мое, и исто така дете може само да те насмее, не може нешто друго. Понекогаш е напорно, нормално, покрај смејата имаме и многу работа која што ја прикажуваме на нашите реви. За мене секоја ревија е нов предизвик, затоа што сакам на секоја нова ревија да прикажам нешто ново. Тоа што го учам по семинари, сакам да го искажам тука, така да се надевам дека и вечерва беше убаво, за мене беше прекрасно, затоа што ниедно моје дете не сгреши, а и тоа е голем предизвик да се постигне, нели? Годишно искуство резултираше токму денес со уште една вонизата на преубави реви. Дедо Мраз им посака најубави желби токму на дечињата и на сите кои што беа тука. Што ти ке им посакаш пред се на оние кои што ги посетуваат часовите во Балестра? Ти благодарам за убавите зборови пред се. Јас единствено што сакам да кажам пред било што да му посакам, тоа е да искажам благодарност до неколку наши соработници, тоа е Гламур, ресторанот Гламур каде што ја правиме секогаш ова традиционална ревија, групата Маестрал и Тера телевизија секако. И сега искрена честитка до сите мои дечиња и родители. Останете ми со позитивна енергија, со добро здравје и чувајте се. Нека ви е среќна новата година и убаво да си ги помините празниците. Така, ти благодарам, се придружуваме кон честитките. Посакуваме Балестра уште долги години да постои, уште долги години успешно да соработуваме. Се најубаво секако во новата година.